Во СДСМ има натпревар за поделба на буџетски пари и лично богатење, рекоа денес на прес од ВМРО-ДПМНЕ. Денес Заев треба да одговори како компанијата на Бочварски е подизведувач во преадаптацијата на филтер станицата во Штип. Зарем други компании во државава нема, па сите државни тендери мора да се доделуваат на фирми блиски до Социјалдемократскиот сојуз, кои во овој петгодишен период имаат огромен финансиски бенефит од парите на граѓаните? Државните тендери се делат меѓу функционерите од највисокиот ешалон на владеачката партија и во моментот гледаме натпревар во поделба на буџетските средства и нивно лично богатење. Наместо да се радува, ВМРО повторно неосновано критикува, возвратија од СДСМ. Денес очекуваме дека ВМРО-ДПМНЕ ќе го поздрави овој проект и заедно со граѓаните на Штип ќе се радуваат на фактот што трајно се решава проблемот на штипјани за обезбедување на чиста вода за пиење. Државата во транспарентна постапка избрала изведувач кој е докажан во оваа област и успешно ги реализираат ваквите постројки. Изградена е најмодерна филтер станица за ултрафилтрација, една од најголемите во регионот. Државата понатаму нема ингеренции за меѓуделовните односи на економските оператори, за кои напоменуваме дека исто така се целосно транспарентни. Стои во реакцијата.